Општинското основно училиште Гоце Делчев Василево е подготвено за претстојната 2020-2021 година, која што оваа година треба да започне на 1 октомври. Директорот на училиштето Стојан Тимов вели дека учениците од прво до трето оделение со сигурност ќе посетуваат настава со физичко присуство, додека за останатите беа анкетирани граѓани и според анкетата 95% се изјаснети за настава со физичко присуство. Тој вели дека за сите седум подрачни училишта посебно има поднесено барања за изведување на настава со физичко присуство до Министерството за образование и наука и чекаат дозвола. Општинското основно училиште Гоце Делчев Василево е подготвено за стартот на новата учебна година 2020-2021 година. Заради ситуацијата која што имаме со COVID-19 во нашата држава, оваа година стартот на учебната година е пролонгиран за 1 октомври. Училиштето ги следи насоките кои што се од Министерството за образование и во изминатиот период поднесовме барање за физичко присуство на наставата на нашите ученици. Ние ова барање го поднесовме врз база на анкетите кои што ги спроведовме со родителите на нашите ученици. Преку 95% од родителите се изјаснија за настава со физичко присуство во нашето училиште. Се надеваме дека Министерството за образование во соработка со Министерството за здравство и владата ќе ни дозволат да имаме настава со физичко присуство. Ние во истовремено се подготвуваме, нашето училиште го подготвуваме и за физичко присуство на наставата со учениците, а исто така и за онлайн настава. Директорката пак на Основното општинско училиште Атанас Нивичански вели дека и тие се подготвени за настава од 1 октомври. Инаку училиштето Атанас Нивичански е со вкупна бројка од 350 ученика со централно и три подрачни. Централното работи во две смени. Прва смена со 100 ученика од шесто до девето оделение и втора смена со 80 ученика од прво до петто оделение. Подрачното училиште во Добрашинци со 41 ученик, Чанаклија со 31 ученик и Висока Маала со 91 ученик.